Вода од дождовите, отворени дупки насекаде, кал по тротоарите и возила паркирани без ред. Ваква е состојбата во Кичевската болница. Така е со години, а во последно време ситуацијата е уште полоша. Pamjet që sapo patë është gjendja në oborrin e spitalit të Kërçovës. Duke pritur që të ndërtohet spitali i ri, spitali i vjetër ose oborri i spitalit të vjetër u la në këtë gjendje. За оваа состојба ТВ21 стапи во контакт со директорката на Општата болница Маја Цветановска Трајковска, која изјави дека се работи на решавање на проблемот. Пред извесно време започнавме со уредување на паркингот зад одделението за интерна медицина. Се наоѓаме во завршна фаза и поголемиот дел од недостатоците ќе ги санираме на пролет. Поради временските услови направивме прекин. Што се однесува до возилата, веќе започна воведување ред на влезот со рампа и поголеми дел ќе биде уреден. Оваа пролет ќе се среди најголемиот дел. Да потсетиме, новата болница во Кичево, чија изградба започна пред неколку децении, нема да се доизгради, бидејќи, како што изјави министерот за здравство пред извесно време, таа не ги исполнува потребните услови. Затоа властите најавија нова локација и изградба на целосно нова болница од темел.